директор мог на один с этим дай кажем дека еден е од Макдоналдс хамбургер само да пробам никој не смеел прво пара вечер како изгледа и како ничо Макдоналдс е хартијата а да пробам. Супер топ. Кашкавалите могу со словите ми се лови и плескавицата и филипчета. Значи много във сърна. Преубав. Ева, како изгледа. И тоа беше се за моето видео. Затоа се гледаме утре.